сакаме да ги информираме граѓаните дека оваа заедничка иницијатива на средба секако е во духот на она која што претставува потврда на нашите заеднички ставови веќе соопштени пред јавноста, а тоа е дека сите заедно стоиме на становиштето дека на 24 април е невозможно да се оди на избори заради неисполнетост на условите, но истовремено ми е драго што заедно негуваме ставови дека императив за иднината на Република Македонија се фер, регуларни, демократски и слободни избори. Тоа не е возможно без прочистување на избирачкиот список и тоа не е возможно без доволно медиумски простор за фер политички натпревар помеѓу сите конкуренти во политичката битка на претстојни избори. Се надеваме дека целото ова ќе биде исполнето, за да може и опозицијата да партиципира на избори преку кои секако ќе се гарантира стабилност на Република Македонија, полн легитимитет на победникот и секако она што Европската Унија го очекува од нас, а е веќе нотирано во извештајот кон Република Македонија, условената опстојување на препораката за почеток на преговори со конечната цел фер, регуларни и демократски избори.